Добро вечер, драги наши! 122-ро издание на трета смена. И овој пат, и овој четврток во истото време, крајно опуштени, релаксирани и подготвени за уште едно ново дружење, ние сме во студиото на наша ТВ и сакаме и овој пат да ви доловиме многу интересни податоци за настани кои што се актуелни во периодов, но и за личности и дела кои што го одбележуваат нашето време и личности и дела кои што се значајни прво за Македонија, а и за целокупната филмска и музичка уметност на овие простори. Ви најавувавме пред 7-8 денови, поточно и го очекувавме неговото доаѓање, но од технички причини беше спречен да дојде. Човекот кој што е прво обвинет за најновиот македонски филм «Каде се парите», но тогаш не успеавме да го имаме како гостин, но затоа вечерва ќе биде со нас, но него, се разбира, ќе го видите веднаш после краткиот джингл. Але, цикулака, цикита, цики, цики, цикита! Како што кажав, каде се парите, тогаш не ни одговори, но вечерва е тука, со нас, од мојата десна страна, Владимир Петровски Картер. Наш прв вечерашен гостин, добре ни дојде. Добро ден. Да. Не знам само колку мина од тогаш, па наваму те прашале каде се парите и дали на сите им одговараш исто или само вака симпатично ќе се наснееш, но сум повеќе од сигурна дека овој нов македонски филм предизвика големо внимание, а и радост кај љубителите на филмската уметност, бидејќи одамна луѓето посакуваат да видат, да прегледаат нешто ново. Да. Вака, јас морам да се извинам за минатиот пат. Не беше тоа од... Него тој ден... Тоа се ми е разбирливо и оправдано. Беше, не знаеш, знаеш колко хаос. Тој се распаѓаше све. Машини паѓаат. Треба, мислам, она, знаеш, мислам до компјутери. Да. Она што требаше се спреми за дента, тоа све, ништо не функционира. Дојдаме у кино, са, тоа хаос. Каблите, не знам, DCP-то не се доправи. Тоа беше ти, не знаеш, ја по стрес бев, овака сум се тесал како лилјак. Абе, да. Крв нема во мене, веде, не задалеч има премиера. И во 8 саат више, два е некако под наместив, нешто тоа не беше, беше најаш кај што треба. И она готово фрка паника, луѓе во надвор, знаеш, ве, шо правиме, каже ви човек, 8 сати, 8 сати, шо правиме, че има не, тама едно време сакам чека, ај, че ви дојат утре, дојат утре, знаеш. А во знаеш, кој на дома ти дошли на свадба, нешто, па се, дечки, извини, утре ќе ми шурката. Не може без, знаеш, мислам, филме, така е, премиере. Така е. И се, викам, а, што ќе биде, нека биде. Да. Влегува луѓето, се поминаа фантастично. Имавме технички проблеми, навистина нешто не зафркаваше, значи контактите некои паѓаше вона. Али има важно, ми се чини дека премиерата помина многу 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 позитивна атмосфера, да. Затоа што луѓето највише се израдував на фактот тоа што ми се случуваше внатре. Луѓето си беа толку слободни, толку се зафркаваа, толку си пева, играва, се смеева, искачава, си взимат пивце, си седнува, знаеш, сокчиња, пуканки, знаеш, она, се смеат, реагираат на филмот, знаеш. Го почувствувале се, остварила конекцијата и тоа е најважното. Знаеш, колку бана весела атмосфера имаше внатре, па тоа не беше нормално. Ја гледам вака, знаеш, она и кога се осеќаш онако у најубавите времења, она се думне се, знаеш, кој клинец кој идевме во кино сали, знаеш, кој не е локални маалски кино сали, тука раја нешто седи, знаеш, онака, она си огледаш филмче, нешто, па знаеш, она, и убаво ти е, знаеш, толку ми
беше, ти не знаеш. Ептен. Абе, Ептен супер си помнят. Да, ама топ. Додека дойдеш до той момент на презентация на филмот, има много предходно за работи, за кои сакам да те прашам. Значи, филмот не е едноставна работа, филмот да. Е много сериозна работа и да. Проект, кој што е огромен процес. Така, од самата така. Идеја, до сценарио, така. До кастинг, до екипа, така. До се. Монтажата, која е исто така многу важна работа и на самиот крај, значи сето ова кога ќе им се понуди на публиката. Пред да ми кажуваш за се постапно, сакам да го побарам трейлерот, да го погледнеме како Може. Вовет во муабетот што следи. Може, одлично. Најди ми човек за 100.000 евра, 10.000 евра за тебе. Шо преш? Че, озбилно, не се замај. Сеа на Ана ќе го пуштам на Фейсбук. Кои ти се девојки, бе? Цел Фейсбук те гледа. Бе, врати се вам. Ти си ми се јави. Па дали е тоа сигурно, бе? Сигурно е, бе, зашто би ја лажил. Треба да најдеме 100.000 евра, а за 3 дена имаме 150.000 евра. Тамо е малце, ако не ги вратите за 3 дена, не знам. Пари најдовме, брат. Важи бизнисов. Имаш? Ги имам пари, да. На дечки ви им реков, утре да дадат по телефон. Нема утре, молим. Ќе се снајам, ти иди глед баре го по градов. Ќе обарам цело Скопје и ќе превртам. Ке излезе негде. Глава ќе му исечам. Ало, Мики. А вие ги спали со парите. Банка нема. Мали, седи да не е се у тепање. Тепање понекад не врши работа. Пушти, аме. Аме, нека пушти. Нека пушти, че. Првим парите, после ќе пушти. Сега ги ти стигнат парите. Е, нека стигнат. Гледнавме ние дел од сцените и гледам дека учествува... Супер ова филм, че ова е Диде, много гледаме, те ми се извиѓа. Добар е тренер, познато ми делете, да. Много гледам, много добар. Так. Меѓу останатото, пред да ми кажеш за самата идеја, како, од кај тргна сета работа, мораме да споменеме, бидејќи мене ми е криво што јас тогаш тоа не го напоменав, дека ова беше последната филмска улога на Васил Шишков. Да, за жал. Да, за жал. За жал. Оф, он одиграа таква маестрална улога, он толку се даде во оваа улога, толку ја одигра она што ликот кој што беше нацртан на напишан на хартија, он така го живеа, такво едно интерпретирање негово лично, знаеш, она и толку му даде шарм, шмек на ликот, да ја мислам дека не можеше да никој да го одигра кај нас подобро, знаеш, тоа му е него можеби по мене бе, мислам дека најдобрата улога која што одиграл во живот. Има он добри театарски улоги, су бил на негови представи, јас се знам со него деца, мислам, си јаме дружено што ко клинци, ама мислам дека он не доби доволно шанса да биде на филм, за да може да се забележи целиот раскош на неговиот талент. Он е, он го обожавам, мислам, знаеш. Штета, наистина, голема штета за нас. Па имате планови за него уште, што требаше да го стоварваме на снимање, ако дојде ова до еко шок, ја буквално седев од памет. Брем да ја видеше сцена, да се видеше внатре во филмот, знаеш. Голема загуба, голема штета.
единствена среќа е за тебе и за колегите што бевте дел од една ваква заедничка дружба, спакувана во еден траен документ како што е овој филм. Чија беше идејата за Пепа, овој сценарио? Да трнем на почеток. Предено, јас луѓе знаат, кој знаат, кој не знае, не знае, нели, пошто не е јавна работа за да работиш позади камери, да бидеш оној што е позади камерите. Веќе 20 години сум во филм. Првото на посериозно налегување беше уште онаја убава игра со Ацо Станковски, која почнуваме тамо 90-ти години да го правиме Маклабас. Но меѓувреме си продолжив да работам со филм, нели, и од тогаш до ден денес кај се наруша повеќе негде плюс минус неколку 20 години како што се бавам со филм. Цел еден живот. Цел еден живот малтене. И секој ден со камера, секој ден со снимање, со монтажи, со луѓе, со дружби, со, знаеш, она, тешки идеи, моменти, знаеш, така има пари, нема пари, катастрофа, нели? А се е до тие парите. Треба зашиш било пари да си земала, мамо, струја ти педа, да се изключи. Не е врската. Важно дека 20 години сум позади тој живот, што се вика филм, документарен вако. Ја ги работам сите жанрови, знам, само оние жанрови посебно кои што мене ме интересираат, тој типот, нели, на експериментален филм, нели, видео спотчиња, класичен филм, нели, оној тип на документарци, обожавам документарци да работам. Тоа ми е како еден посебен шмек ме дава на мојата работа. Посебна пасија, да. Сакам да го регистрирам животот онаков како што е. Не сакам да го фигирам. Нашминкан. Да, да го откријам онаков како што е и тоа да го пренесам ново компониран, на платно. Баш така. Да, баш така. И тоа му дава, не сакам, некако си имав, имам некој свој развој и развиток, знаеш, она што го работе. Во меѓувреме обожавам да пишувам, знаеш, пишувам многу. Повеќето сценаријата ги пишувам онака, ма пишувам и филмски сценарија. Имам неколку 5-6 филмски сценарија кои што чекаат ден. Чекаат ден да кажеш сега да идеме снимаме, коцките, да се склопат коцките. А што е поентата, мислам, знаеш, не е тоа, ја не пишувам за да седам да пишувам, знаеш, имам еден проблем од секој мене во главата. Днеска ја гледам сцената. Ја гледам акцијата, го гледам говорот, ги гледам луѓето и другото е скриби или библи, само пишуваш на компјутер, знаеш? И целата сцена која што ја гледам исто како да гледам од филм кога да препишувам, знаеш? Само што ми се случува во главата, знаеш? И само така и си скачаат зборовите, знаеш? Си се смееш, онака си се радуваш, си плачеш, си го пишуваш и се ти убаво, знаеш? Унатре си у тие пишаните зборови, знаеш, она? И си ги гледаш и се двај чекаш кога ќе дојде ден да се живее тоа што го чкрткаш на хартија или денеска на компјутер, нели? Така. Ова сценарио, каде се парите, беше напишано па предно 3-4 години. Отприлика, некако така, самото си, некако си скочи и си рече, леле, знаеш, она, гледам, сега моја, сакам да се родам. То прикаја, да, баш сакам да се родам. И кога решив да речеме да почнам се на ваква една епопеја, меѓу тие сценарија кои што беа тука на располагање, ова каде се парите, го гледам, викам, ова е најсладко, ова е најсрцен, се викам, ова ќе се направи, онака и ќе биде топчедар. И буквално, знаеш, у нас од луѓе, кога седнаме читање, нели, она почетно поминување на сцените, на да имеш тоа како, дефинитивно тоа беше тоа. Тргна целата работа со неколку мои блиски пријатели, кои што буквално, она идеме, гинеме, ме разбираш? Почнеме да ги правиме првите подготовки, припрема сценарија, избор на локации, нели, она, све што иде пропратно, закажаме еден-два кастинга. На кастингот имавме, навистина, дојдоа многу луѓе. Знаеш, имаше прекрасни ликови, за некој ми е толку криво што не легува во филмот, но на само се работеше тоа што не дека они се лоши, знаеш, не дека они не се добри актери или било шо, знаеш, но, него да стану не одговара за тој лик кој што мене ми требаше да го имам во филмот, знаеш. Од една страна, од друга страна, например, ја немав онај предрасуда пред мене дека тоа мора да биде театарски актер или мора да биде ваков или онаков. Мене ме интересираше личноста, мене ме интересираше човекот, мене ме интересираше девојката. Ги имаме текстот, имаме ликот, тоа е камерата, ако сакаш, избори се. И дадов шанса на многу нови луѓе кои што ги открив дека гледам дека во него има таков талент за филмски актер, да тоа е... Па не знам, тоа е не може посилно, тоа не, па, посилно е од мене, знаеш што? Како не... дојде на идеја, оние сите познати личности што од градот, што од естрадата, што од шоу бизнисот, што од други проекти телевизиски кои функционираат со години, да ги споиш во една екипа
и секој од нив да си го носи своето родено крстеното име. Да видам истин оригиналното сценарио и они имаат други имиња, знаеш. Но последен момент викам не без зашто ќе си играм со реалноста, знаеш. Па зашто да не, знаеш? Едноставно не им ги смени фемината на луѓето. Како во пред апорте. Да. И секој се вика некако што се вика, знаеш. Да. И мислам дека така им беше и полесно да си одиграат улогата, знаеш, да се не мора да бидат некој да глумат личност, него они се они, знаеш. Бидејќи ја инсистирав на едно, инсистирав на реалност, инсистирав на она какви се во реалниот живот, такви да бидат и во филмот и гледав да им ја приближам, дори имаше измени во текстот, кај што гледа се приближи текстот кон неговата личност и кон неговата она можност да нешто да одигра или да каже, да си го каже на свој начин, знаеш, да го приближам до улогата. Реалноста мислам дека постигнавме, знаеш, на со тоа што ти кажам шанса добија нови ликови буквално кои што никогаш не биле пред камера, ама кога се родиле тука. Како да се родиле тука, знаеш? Имав такви некои, знаеш, на опаски за време на припремите, абе човек, зашто демек взимаш нови луѓе кои те имаш ваму, оно. Абе не се работи за нели луѓе кои што се. Ја, не, има мора да се направи дистинкција помеѓу театарски актер и филмски актер. Не дека театарски актер не може да одигра филмски актер, бидејќи кај мене во филмот и веќе има театарски актери, тоа е Јелена, Владко, Васко, Васко Шишко, тоа се ликови кои што они се веќе да. Значи тоа немам проблем со тоа, него проблемот е што мислам дека едно само постои правило за филм. Во филмот е или си ликот или не си ликот. Те сака камера или не те сака камера. Така. Знаеш, а тоа е најважното нешто. Дали тебе те сака камера? Дали ти пред камера? Дали можеш да играш со камерата? Знаеш, во театар тоа е техника, затоа треба школа одредено, тоа се техники кои што се учат, кои што се мораш да ги познаваш, да можеш да совладаш театарска техника на глумење. Да филмот е важно дали ти ќе бидеш природен. Дали камерата тебе ќе те сака, дали кога ќе видам кадра со тебе, дали нешто кој ќе те видиш од другата страна објективот, дали тој лик може и дали е убав, дали го сака, кога може тај кој ќе споиш, добиеш таа спојка помеѓу таков лик. И уште да може да ги каже денес диалоз, не треба да кажеш денеска што имаш диалози, тие диалози, да ги кажеш и да ги направиш што е поможно спонтано. Так. По тоа спонтано подразбирам да бидеш природен. Знаеш, да бидеш онаков како што си. Не сакам да ми го глумиш ликот. Ова не е, ме разбираш, ова е филм. Луѓето знаат деска, луѓето се многу филмски образовани, знаеш. Не можеш да фингираш ти никој, не можеш да го лажеш, не можеш да гледаш. Луѓето денеска гледаат секој ден филмови. Милион филмови има на телевизија, милион филмови има на ваку, кај да зарадиш тоа ни са некој, ваќе видиш филм некој, знаеш. Луѓето имаат преживеано многу. Треба да бидеш многу, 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 многу добар, знаеш, за да натераш човек да дојде во киносала и да го изгледа тој филм. Знаеш, онака и тоа, ама тоа на вистина на вистински начин да го снимиш и да го направиш и да го ставиш. Така. Ликовите да може да го играат. Која динамика оди на репертоарот сега во кино Милениум? Само уште. Иде, добро е, него ќе ти кажам за после. Сакам уште да докажам дека онен после кога тргна целата приказка, знаеш, кога почнеме да трчеме и да бркаме, прашањето ти беше за јавните личности. Нормално дека самото сценарио е градско сценарио, накво наше градско, на урбано дека тука, знаеш, ја го доживувам градов не на свој начин, знаеш, мене ми е многу убаво Скопје, ја го обожавам Скопје, знаеш. Скопје ми е град кај што имав најубавите моменти. Знаеш, она е патувам и она сето ок, ама Скопје си е Скопје, знаеш, има толку живот, толку има внатре она убави моменти, толку има зезање, толку има, знаеш, ликовите се слатки, знаеш, луѓето што ги гледаш, преваранчињата, сите ги знаеме кој е преварант, кој е ваков, кој е онаков, знаеш. Сите се знаеме меѓу себе, знаеш, на време држев и кафичи, дискотеки и така и знаеш. Од тој период уште знаеш кој е Клинецбор. Знаеш, она цело тој урбан начин на живење, она среќа и радост што ја чувствуваме внатре, сакав да ја пренесам, да ги пренесам пред камера и да ги ставам во филмот, знаеш. Тоа беше многу важно, тоа е всушност сценариото. А самата потреба за пари, нели, денеска немаме идеологија, денеска имаме пари да си идеологија, така, добро, треба да биме морални, треба да бидеме окей, нели, да се сакаме едни меѓу други. Но ама сите сакаме да ги трошиме парите кои ги немаме. Така, да ги најдеме од некаде. Знаеш не вица, знаеш, вика американец, ја имам 2500 долари плата, 2000 трошам, 500 турам на страна. Германецот вика, имам 2000 евра плата, 2500 трошам, 500 турам на страна. А македонецот вика, ја вика, имам 15000 плата, трошам 30000, откај имаше 15000, поима нема. Ама тоа не е важно, знаеш. Важно е нашата борба и трка по парите, знаеш, да ги најдеме. Тие се околу нас. Како да се избориме да дојаме до нив? Но тие не се ни пресудни во филмот, затоа што дечките кои што тргнуваат во таа епопеја или авантура да ги најдат парите, да ги заработат, нели, на нови лесен начин, они всушност немаат потреба од пари. Они
се журка, се зезат, они се, знаеш, нормални дечки од градот кои нема проблем. Чисто возбуда да направат од некоја сума екстра сума, не ли? Да. Они чисто, знаеш, секојдневно живеат, не дека не се они, знаеш, она, не се социјалци, мислам баш обратно, направат нешто, не се зезат, имаат пари, имаат коли, имаат све тоа, али нормално, знаеш, во нормална она на нормално ниво. Знаеш, влегуваат буквално таа авантура да купат тие во таа инвестиција од 100.000 евра. Да заработиме на лесен начин некои 40.000. Да, некои сакаат и статусот да си го купат, да. Но нема, чекај да пробам, нели? Ама Скопје има едно правило, века, не можеш толку лесно да влезеш во бизнес, знаеш, ти не можеш толку лесно да сотиш бизнес, толку лесно да заработиш. Скопје си има свои правила, градот си има свои правила на живење, знаеш, и само наивните лесно мислат дека може да направат пари. Да направиш пари, треба малко да се исплатиш, знаеш. И треба малко да си наработиш, знаеш, не бива така лесно, знаеш, седење дома луда и луда среќа е од некаде да дојдат незнаени пари, нели, од некое наследство, нешто што не си знаел, ама тоа е таква вистинска луда среќа да ретко на некому да му се стрефи. Па тоа, целата таа енергија, тоа е убавина на градот, кој што мене на градот секогаш ми било, дали сум ја, знаеш, ако тие во Њујорк, на пример, прв пат, ја викам, о, Боже миле, дома да сум, знаеш. Мене Скопје многу ми личи на Њујорк, многу ми личи на Лондон, многу ми личи на тие светски метрополи, знаеш. Тоа си има свој шарм, знаеш, луѓето не знаат од надвор, ми уште се уште мислат од X причини дека ние сме, не знам, таму некоја си афганистанска држава, не знам која, некоја се Лендра, знаеш кој што нема. Баш обратно, јас сакам со филмот да покажам нешто друго на тие исти луѓе и покажам, чекај бе, овде имаш женски кои се топ, овде имаш авиони луѓе, овде имаш локации прекрасни Картер. Па локациите, во главно се работеше на ние познати места, централни град кај што луѓето се се собираат, препознатливи. И да речеме некои локации кои што не беа потребни беа надвор од градот, на пример до таа првата сцена на базенот. Некој имаше така некои сцени кои што беа исто надвор од градот кај што ги снимаме, кој што заради локацијата потребата, тоа беше сценографијата кој што беше потребна за филмот. Инаку целата таа еуфорија дека трчаме, дека снимавме, толку ми беше слатка, толку ми беше убава, знаеш, она, си го преживеа животот, знаеш, она, она што го знам, што сум го преживела, си го истори внатре, знаеш. И сега кога го гледаш во живо, кога го беше снимано, добро, јас сега малце карикирам и ги симплифицирам работите. Не, ова е тешка работа. Да бидеме реални, 2 години се работи позади, мислам, она мушки, онака, знаеш, она што се вика, со чистење. Како во рудник. Ба, како во рудник, знаеш, да. Сам, знаеш, ама не сакам да ја потенцирам таа тешката страна, зашто да ќе например, овако, например, тој базенот што го чистевме таму 4 дена само да го спремиме, сценографијата да спремиме, знаеш, ја буквално носи копај земја, товари, колички. А најама усти работи до се. Да. Не, немам гале, знаеш. Леле, е, тоа сега ти кажам, види. Толку ми беше убаво, знаеш, со Стив, толку една примална, онаква, она како на почетокот на нешто на почетоците на филмот, кога тука се работи со ентузијазам, кога што луѓето се среќни што снима, кога што екипата работи со знаеш. Тие сме колку што сме, тие сме што можеме да сработиме и тие бркаме и локаци, и припреми, и шминки, девојки се шминкаат на овако и трчат на сцена, да одмор после вадат шминка, нешто па после ќе посмреме нешто што треба околу, знаеш. Сите бркаме све унатре, знаеш. Сите бевме некој една компактна екипа, една ми се чини едно мало срекно семејство, знаеш. Добра енергија ве поврзала, жилба. Да. Баш така, и не, луѓе ве гледаш, оно си уживаат оно што го прави. Сите се дел од она, ништо, никој нема е тешко ништо да направи, знаеш. Так. Што треба да направи? Нема проблем, тоа ја ќе бркам, тоа не само, тоа не може значено, не актер треба да глуми, знаеш. Ама си брка и друго, не. Целата тој убав период, мислам, знаеш, ми остави онака некој знаеш, знаеш дека ќе искочи нешто добро. Траги, сето тоа остава убави траги, убави спомени, да. Тоа и сега кога го снимиме се тоа, нели, кога ќе почнеме моментот со постпродукција, тогаш е целата магија, знаеш. Што тогаш треба да склопиш да биде вистина она што треба да биде. Таа работа колку време е, мислам, позади тоа само. Јас и знам, знаеш. Е сега, имаме еден момент, кај што, да не сакаш нешто друго, беше си да си тој. Не, слушам со внимание, да. Нели, постпродукцијата си има и свои соодветни нели додатни моменти, значи измонтираме една верзија, па оваква верзија, па онаква верзија, па ова, па ќе додат, па музичари, па музика, па се снима, па некои со некои музичари почна уште не е завршена работа, филмот више иде, а ние уште не сме завршиле музиката, знаеш. Па ќе видиме, пошто филмот е процес кој што трае, уште не е завршен, тој е еволутивен процес, знаеш. Така да. Така да, знаеш, и постпродукцијата си имаше свој шарм, поготово што сите доведен по еден доаѓа, нели, кај што имаше потреби за насинхронизација, кај што имаше потреби од да се доправи нешто, па некои сцени се доснимува, знаеш, она. Ти кажам, искрено ми фали пата еуфорија кога почнеме, знаеш.
Ама и краят сега ми е некако... Създаването да. На нещото най-голема радост и еуфория предизвикува. Така, и всекой автор. Така, и кај оние што компонираат музика, така, и кај оние што пишуваат книги. Така. Мислам дека кога ќе го видиш на промоција, се радуваш. Ама додека си го создавал, јас, е нешто со друго, така, неспоредливо. Така. Да. И многу беше важно, знаеш, она, оваа копија, последнава што направиме сега, што направи сега на мене, или? И ја тестира пред да почнем, колку може се тестира, и шо, на крај беше фрка, па нека предпамираш што ти зборам, нешто. И стојам по Динезија и тоа е директорскат. Тоа е копија што трае 2 сата, 50 и нешто минути, стоја на шпица до крај на Леона. Ама стојам по Динезија, знаеш, ја сакам. Оваа верзија ќе можат луѓето да, кои што одат во кино сала, да ја видат само краток временски период, овој временски период, затоа што филмот веќе е во фаза на... и овој директорскат веќе нема да може да го видат посла, што дека е све. Значи целиот филм е внатре, знаеш, ама сега ќе мора нешто да претрпи измени, ќе мора да има кратење, ќе мора да одиг спричи, нели филмот треба да оди на светски фестивали, треба да дискочи, да одигра надвор од Македонија. Затоа и тој ќе претрпи нели измени, али сакав луѓето да ги почастам со оваа, со онаја целата верзија, знаеш, дури малку и rough cut верзија, знаеш, онака што ќе може све да им пуштам, се да видат луѓето, знаеш, сите се да им покажам, знаеш, дали ќе им се разрадуваат на филмов кој јас што му се радувам, знаеш. Има некои моменти внатре што се например типот мене са некои луѓе многу сериозни, па нешто сите се нешто паметни, сите нешто сите се критичари, сите се нешто, знаеш, експерти за све, само нешто да дадат. Е, па тоа е нашето секојдневие, нели? Абе луѓе, абе олабавете се, бе луѓе. Па не е ли без. Абе олабавете се луѓе, бе. Бе биде си. Шампиони сите за мани на одјање, нели? Така. Абе биди си fly high, уживај, собери се, оди човече у кино, собери се друштво, здезајте се таму пуканки, муканки, нешто ово, на глеци, смејте му се, радувајте му се. Знаеш, уживајте во тоа, филмот ентертејнмент тука е на линија. Така не е важно мојата мака, не е важно на што било позади, не е важно кој бил позади камера, не е важно што сме били и како сме били, важно е тоа што е пред камера и важно е дали луѓето ќе почувствуваат таа среќа што ние ја имавме дека го снимавме и тоа што е веќе како финален производ, знаеш. Дали они ќе му се израдуваат на тоа? Ја сакав да ги почастам со долга верзија, ама да попорам ме направи сите да ти кажам најискрено. Што бара пократка. Абе, ми кажа, што преш ме кратко схрати го мазе, многу ти долго ма. Отече, ама не. 167 минути, така да, нешто. Да, 170 на минути, па и да седиш на едно место, на вистина бара. Па тама, зато нема шупа, шо части фирма, што ти е гаре, за една карта гледаш два филма, дали? Части карта, што ти е гаре, гледаш филмче. Ама што ке преш дома, па ако идеш дома, што ке дремеш, ке гледаш ова, ама, ке се нервираш. Ако е долно добар филмот и 200 минути, дај малку ки ти бидат. Па не ли? Па ја тоа викам, што дремеш дома без везе, нешто се нервираш за глупости, нешто ова, она тандара бандара. Абе, оди, иди у кино, човече, зезај се, иди, зафркај се, дружете се, бе, луѓе, зезајте се. Ни треба смејање, ни треба, знаеш, она доста стрес, радост, па секојдневно обременети со секакви нешта. А луѓето ја изгубија смислата, радоста и некако се им станува еднолично, се им станува седно на луѓето. Па да, и се идешо, тоа го принесувате. Да. Абе, луѓе, абе, радувајте се, вика сега, абе, филм ваков, он е филм. Абе, радувајте му се на секој македонски филм. Не е важно дали е добар, дали е лош. Знаеш, може да биде кој лош, некој е добар. Важно да снимаме, важно да работиме, важно камерата да врти. Важно да не има јазик да остане за веки веко, знаеш, да има што повеќе македонски филмови, ја на тоа се радувам највеќе, знаеш. Точно. Ја го грачувам кој е мал мој скромен допринос кон македонската кинематографија. И е, тоа е што, точно така. Да, кој што ќе успева да го успее да го зачува. Посебно што Васил Шишков е последен пат појавен на филмското платно, токму во твојот филм, тоа е навистина една голема информација која треба да ќе остане запаметена и по тоа меѓу останатото. Со која динамика оди на репертуарот на киното Милениум? Па четврток кога имавме нели премиера, луѓе беа на така навака, почна да се играе во Синеплекс и во Милениум. Така, си одат луѓе лежерно, сега се овие испитиве, нели, што се како се вакви, екстерни, мекстерни. Прошта недела луѓето се разбега на така навака кој мој. Да, имаше два продолжени викенди, да. И, али сега се чувствува нешто така малце поразвижено, смако колку толку и гледам луѓе си одат, знаеш, она си одат, ба готово гледам тие повечерните што се представи си одат, се затамо. Мислам дека немаме малце затаив со, признам дека многу малку имаме. Не смеев да стигнеме на целото, на другото. Другиот дел се завеше на постпродукцијскиот дел, типот на жинглови, музички спотови, малци, да, how it's made, не само на the making of it. Тоа секој се завршува, ама за жал се работи секој ден на случај. На сите ни е времето проблем и сите ние се бориме да го продолжиме денот да трае подолго, арно, ама ништо. Ама затоа нема спиено до вчера, ако ми веруваш, цела недела смеев 4-5 часа да спиам.
Верувам. Но кеска се наспе, мора ти признам, легнав не от вас, а са вале, беше стана в 8 и неже. Абе, не съм се назвал. Кажи ми, колко овие македонски ремек дела, како твојот филм, се подпомогнат и од некого, бидејќи филмот е многу скапа играчка, да. И за филм да се сними во една ваква земја која не располага со големи средства и нема некој голем пазар, да се разбереме, колку имат помош и колку успеа да го обезбедиш онај основниот елементарниот дел за да се го сработиш филмот. Не, не е важно. Тоа ја нисам, знаеш, немам ја проблем со тоа. Мене ми е јасно, знаеш, дека Македонија не е маркет на кој што ти можеш да направиш филм и да живееш од него, знаеш. И дека да речеме тоа ќе се врати финансиски. Ја буквално молте не ги частам луѓево, знаеш, она. Мислам, дај бе дечки, дај се зезаме да направиме убав филм, частишно, знаеш. Но, дали актерите те частат тебе за нивниот ангажман или треба ти да ги испочитуваш актерите за сите? Да, не, знаеш што, јас ќе пробам да се изборам за филмот наколку што може да се изборам на својски и многу важно, мене најважно беше само таа целта ентузијазмот кој што го имам со мене да работам на филм, пошто ја друга работа и немам. Да имам нека друга работа, ќе работам друга работа, ова ќе биде хоби, ова мене не ми е хоби, знаеш. Ја многу сериозно се бавам. Не, знаеш, и не сакаш друга работа да работиш. Па, да, мислам, да. Да, сакам музика да свирам, нели, и суми музичари што ја знам, она. На филмот ми е пасија, среќа и тоа е едино што нешто ми исполнува со кое што можам. Мене филмот ми е ментална хигиена, ја уживав цело време значи, да го правам. Значи на живот ти е веќе па, тебе стана 20 и кусур години. Да. Така да, не ни очекував да речеме дека дај Боже на пример луѓето да дојдат, значи да го поддржат македонскиот независен филм или македонскиот филм воопшто, знаеш, она било кој филм кај нас се снима. Луѓето треба да отворат киносали, знаеш. Но во мојот случај не паѓав на тоа, знаеш, да направам филм кој што знаеш, не знам што ќе врати, не знам какви пари. Дај Боже луѓето да се свесни да може да помогнат македонскиот филм на пример, да, па да можеме да направиме втор дел, трет дел или да работиме друг филм, знаеш, колку повеќе има интерес, толку би ме сеќам, колку повеќе луѓе ќе сакаат да го видат тоа што ќе го направам, толку би сакам да им направам повеќе работи, едноставно да го направам животот посреќен, бидејќи за мене пак ќе кажам филмот е ентертејнмент, забава. Така е. Својата шанса и својата среќа со овој филм јас ја барам надвор, мислам, надвор, типот на сакам да прикажам Македонија. Е, до сега сум представник, нели, сите мои малтене филмови кои што се биле на некои светски фестивали, добиле награди, тарарабарам, не е ни важно. Сакам овој филм да го изнесам надвор, сакам Македонија да го видат со едни други очи, знаеш. Mm-hmm. Сакам да го видат она што јас го гледам овдека, знаеш, тоа е кое едно. И второ да ова дело добие било какво некое признание, знаеш, од било кој, не е ни важно, знаеш, кој фестивал што еде, важно е филмот да се изводи на свој пат. Mm-hmm. Дали ќе има пари? Дали ќе нема пари? Дали ова ќе се исплати? Дали не се исплати? Ич не ми е гале, најозмо ти кажам. Мислам, ја влегувам толку искрено, толку детски, толку дури наивно во сето ова, знаеш, што дури ми е чудно. Без што некој... математика. Да, па како математика, тоа не ме интересира. Што дури некој луѓе ме гледат од страна, знаеш, онако, ој, чуктан му фали нешто. Ме разреш, или па нешто, од типот нешто, да бе, ти таман ли си, со Вацо спреме мојот, он е филмски продуцент, не? Mm-hmm. Вика, каде, шо преш, ја правам филм. И кој абе, ке ти деси нормален. Денеска, ако работиш нешто со емоции, а без еса финансиски, навистина делуваш како да не си јаре. Мора да има ентузијазам во све што правиш. Да. Ако, види, вака викаат, има една филозофија во Америка, вика една работа, ако веќе вртиш прескавици на скара, научи да ги вртиш најдобро и прави ги најубавите прескавици, ќе бидеш најдобро во своот тоа што го работиш. И нема да бидеш зијан. И не само тоа, него можеш да успееш во својата кариера да станеш најнепознатиот прескавиџија на планетава, знаеш, и да бидеш милионер. Ако си најдобар во тоа што го правиш, секој треба. И сенки да продаваш, треба да знаеш како да ги понудиш, нели? А така е, нели? Така е. Целата игра е во тоа, да бидеш најдобар во тоа што го правиш, да го правиш најдобро и најискрено што можеш. Тоа што следи, доколку треба следи, си тоа е самото по себе. Така. Знаеш, ако го трчаш, не те бива, а трчаш ти пред него, а сакаш да го земеш, а тоа не ти следува. Ке се умориш цели... брзо. Ма не. Брзо треба да бидеш, прво, тој ентузијазам, ако го има, мислам дека целиот менталитет ке се склопи. Ние можеме да бидеме многу успешна држава, знаеш. Само треба да имаме добра и јака желба да ги сработиме секој на своето нешто да бидеме најдобри што можеме. Се така. Зборам за обичните луѓе, политичари, се политичари, не, они си имаат своја работа, така? Секој си работи својата, ти си исто, секој со својата мак, и они кај се најдобри во тоа што го прават, и државата ќе биде уште поуспешна. Значи, така. Сите треба да бидеме со оној ентузијазам кој што ќе тргне оваа држава, знаеш, да дискочиме, да кажеме и пред Европа и пред сите, е, ние сме тука да останеме. Значи, нам ни преостанува сега уште да ги поканиме уште еднаш гледачите да следат на репертарот на Синеплекс или во Милениум, да следат кога може да го погледнат конечно филмот и да се забавуваат, како што каже и Картер, бидејќи филмот е забава, филмот не е
никакво обврска, ниту пак оптретување, нити пак место или повод каде сега ние треба да бараме, како велат она во јајцето, влакно. Влакно, да. Значи, филмот е забава, да сме срекни што добивме уште еден нов македонски филм, бидејќи наша ТВ е таа која секогаш ги поддржува македонските производи, македонските продуктивци, македонските дела, и филмови, и музика и така натаму. И секој петок во 22:30 на наша ТВ имате по некој квалитетен македонски филм. Само уште на самиот крај да те прашам, дали сметаш дека и останатите медиуми доволно го поддржуваат македонскиот филм и доволно е застапен, освен се разбира македонските народни приказни, кои што ги има на повеќе медиуми, но на многу медиуми аз и не можам скоро да сретнам македонски филм или серија или нешто што се работело. Па, колку се, знаеш, она, луѓето се трудат, не дека не сака, знаеш, икс, знаеш, на моменти се позади зошто, како и нели овона, но начелно има некој си, гледам, некој си онако движење, некој си, знаеш, почне да врие онака дека луѓето сака да направат, има некој сценарија, се муваат нешто овона, и се трудат луѓето да направат нешто, знаеш, и се трудат да придонесат како може. Македонски приказки да, но потребни нешто по мене, барем да се. Важно се снима, а што рековше на почетокот? Да, важно е да се снима, но и важно е вади камерите, надвори, во добрите термини да видиме и нешто наше македонско, а не во најдобрите термини кога се сите будни и сите расположени за гледање телевизија да гледаме нешто потполно друго, што не е наше. Добро, се, знаеш, сѐ има своја тежина, знаеш, и тие што ги прават, тие и други, што ама има луѓе и со математика, не се сите како тебе кои не ае са пат математиката, знаеш како? Тоа се други се тоа теми, да. Тоа беше Владимир Петровски Картер, првиот човек на водно продукција, така нели? Водно филм, кој што денеска ни беше гостин и позборувавме за најновиот македонски филм «Каде се парите?». Се во животот се врти околу парите, иако ние може би многу пати не признаваме или велиме па не е баш се во парите, но многу работи не условуваат токму поради парите. Картер, ти благодарам што беше со нас вечерва. Гледај ги репризите утре или нека ги гледаат сите оние кои што нешто пропуштиле. На крајот само ќе го погледнеме уште еднаш трейлерот од филмот. И воедно нека ви биде и подсетување дека овој јуни редно време е да погледнете нешто ново, а македонско. Најди ми човек за 100.000 евра, 10.000 евра за тебе. Ало, Ана, шо преш? Че, узбилно, не се замај. Сеја на Ана ќе го пуштам на Фейсбук. Бојте се девојки, бе, цел Фейсбук те гледа. Бе, врати се вам. Ти си ми се јави. Па дали е тоа сигурно, бе? Сигурно е, бе, зашто би ја лажил. Треба да најдеме 100.000 евра, а за 3 дена имаме 150.000 евра. Тамо е малце, ако не ги вратите за 3 дена, не знам. Пари најдовме, брат, важи бизнисов. Имаш? Ги имам пари, да. На дечки ви им реков, утре да дојат по телефон. Нема утре, молим те. Се снајам, ти иди глед баре го по градов. Ќе обарам цело Скопје и ќе опревртам. Ке излезе негде. Глава ќе му исечам. Ало, Мики. А вие ги спали со парите. Панка нема. Мали, седи да не е се у тепање. Тепање понекад не врши работа. Пушти, аме. Аме, нека пушти. Нека пушти, ше. Првим парите, после ќе пушти. Сега ги ти стигнат парите. Е, нека стигнат.